Уапсен 46-годишник од Штип, лажно се претставил како полицаец, одзел возило и куче, предизвикал незгода, нападнал полицаец и оштетил банкомат. На 9 март годинава околу 9 часот, полициски службеници од секторот за внатрешни работи Штип во угостителски објект на улицата Сутиеска во Штип го лишиле од слобода Б.Х.Ј., 46-годишен од Штип. Околу 8 часот пред влез на средно училиште на подрачјето на Штип, тој од МА од Штип одзел службено возило Пежо со штипски регистарски ознаки, откако го сопрел претставувајќи се лажно како полициски службеник и извршил лажен претрес во возилото, пошто се упатил кон населбата Ново Село. При тоа Б.Х.Ј. предизвикал сообраќајна незгода удирајќи во паркирано возило на улицата Маршал Тито, а потоа продолжил кон центарот на градот. Околу 8 часот и 45 минути на улицата Сутиеска пресретнал жена од Штип, која се движела со куче и насилно и го одзел кучето, пошто се оддалечил од местото. По превземени мерки од страна на полициски службеници од секторот за внатрешни работи Штип, возилото било лоцирано, а лицето лишено од слобода. При лишувањето од слобода, полициски службеник се здобил со телесни повреди констатирани во клиничка болница Штип. Во текот на ноќта истото лице било пријавено и во уште два настани, поради расправија и упатување навреди, како и за оштетување банкомат во објект на улицата Сутиеска. По целосно документирање на случајот, против лицето ќе биде поднесена соодветна пријава.